Виница е мала и со само 12.000 жители, но економски станува силна и е мало чудо, заклучува Фактор во својата анализа. Во Виница се стационирани европскиот гигант за производство на керамиди, мегакондиторска индустрија, најголемата македонска фирма за производство на мебел, Мебел Ви, и високотехнолошки гринфилд инвестиција за производство на декоративни садници. Овие шест фирми заедно лани во малата Виница внеле 227 милиони евра. Според истата анализа, уделот на овие шест фирми во виничката економија е следниот. Дади Ойл 141 милион евра, Дади Компани 33 милиони евра, Мак Прогрес 29, Винербергер 11,4 милиони евра, Мебел Ви 6,5 милиони евра и Ирибов МК со 6,2 милиони евра. Во однос на остварениот профит, сликата е следна. Винербергер 2,3 милиони евра, Дади Ойл 1,94 милиони евра и Мебел Ви со 982.000 евра. Како овие резултати ги коментира градоначалникот Миле Петков и што тие значат за општината? Секако дека успехот на овие фирми значи многу за економскиот развој на Виница и за стварање на позитивна клима за влез и на други инвеститори, за што ние како општина работиме на донесување на планови и нудење на локации за изградба. Освен тоа, во овие фирми се вработени и голем број на граѓани од нашата општина, но и од соседните општини, со што во голема мерка е решен и проблемот со невработеноста.